Бојко Борисов. Излезе и на интервју два дена пред изборите вели Бугарија ќе биде принудена, пострамотена. Како им вели на Бугарите, вие не слушате што кажува Емануел Макрон и вие не слушате што кажува Марк Руте. Го спомна Руте дека бил во Скопје. Во Скопје. И дека Бугарија ќе биде уцената со финансиски инструменти. Ама тоа значи дека на Борисов му е јасно што се случува. Апсолутно. На овој пратеникот му е јасно што се случува. На Мицковски му е јасно што се случува. Ако му е на Мицковски јасно што се случува, тоа што и лаже. Не. Ги лаже членовите и јавноста. Да, ги лаже, но има земено облигации кон многу луѓе. Ама на другата страна. На другата страна на реката. Ние во моментот не дели една драматична, турбулентна, да, дали ќе биде длабока, матна шести река. Пат ќе повторам, втор Афганистан. Ја немам ништо против ако сме ние за Москва или за Пекинг или за Анкара или за сите заедно. И тоа на избори да го одлучиме. Не, да си го кажеме. Така е. Дај да си кажеме. Ако не гласаат. Или неќеме НАТО, сакаме ова. Може сакаме да бидеме неутрална држава. Може сакаме Јосип Броз Тито. Сакаме да бидеме Швајцарија на Балканите. Ма не е спорно. Ама треба да го кажеме. Треба некој да го гласа. Не е дозволило да се лаже членството, да се доведува во заблуда. Да се манипулира. Да. Српскиот свет, рускиот свет, турскиот свет да ни определуваат што ќе се случува во Република Македонија. За жал определуваат. И варијантата е размена на територии, формирање на голема Србија и голема Албанија на штета на интересите на Грција и Бугарија. А се разбира, за земање на животниот простор на македонците. И тоа никој не го кажува. Сите они играат игранки, нечиви, за да дојдат на власт, се користат со недозволени финансии, користат подземје за, да речам слободно, и ликвидација на своите неистомисленици. Зошто? За да дојдат на власт. Они не користат све ова за да му помогнат на народот. Па тие сѐ уште се присутни во власта, посебно безбедносни и полициски структури. Па вие го гледате оној несреќен, она несреќна мечка која оди и ги брка работниците кои работат на галијата. И вели: „Петреши легов изгуби, мрж да ве нема.“ Не важи сега одлуката, не важи сега законот. Значи, во две недели покажа како ќе ја практицираат власта. Власта ќе земат во свои раце, ќе се однесат каубојски, на декларативно ниво. На која, на декларативно ниво ќе ги лажат дека која магистрала? Северна. Каде одиме? Што правиме ние? Не, не, ние го имаме промашено правецот.